Во рамките на проектот Запознај ја Европската Унија и делувај европски, кој што е поддржан од страна на Општина Струмица, ние од Здружението Новус во соработка со дебатниот клуб при Младински совет Струмица ја организиравме оваа јавна дебата на тема „ЕУ е дел од решението, но и од проблемот во Македонија“. Целта ни е преку јавната дебата да поттикнеме да се зборува за важни прашања од национален интерес, како што е прашањето за Европската Унија, и преку излагањата на дебатерите да иницираме размислување кај граѓаните со особен акцент кај младата популација. Ние како здружение се залагаме да промовираме и практикуваме европски вредности. Исто така се стремиме и кон запознавање на граѓаните и младите со европските политики, како и можностите што може да се уживаат со членството во европското семејство. Токму незапознаеноста и неинформираноста на граѓаните со целите на Европската Унија се причината за зголемување на ЕУ скептицизмот во оваа држава. Поради тоа, ние сметаме дека примарно треба да се почне со работа од локално ниво, со промовирање на европските вредности и политики, и потоа да се продолжи на државно ниво. Така, во целост, ќе имаме и држава и граѓани кои што се запознаени и спремни за практикување и промовирање на европските вредности.